Урбаниот простор кој нуди повеќе наменски места како терени за спорт и рекреација, хотели, одмаралишта, угостителски објекти и услуги за скијачка опрема. Пониква е единствениот скијачки центар во источниот дел на Македонија. Се наоѓа на 1580 метри надморска височина. Поволна клима, секогаш полно со туристичка атракција за љубителите на спортско-рекреативниот центар. Освен возрастните љубители на снежната идила се и најмалите. Викендот кој измина како и врнежите од снег овозможија голем број на љубители на зимската идила своето време да го поминат токму овде. Бројот на посетители беше голем. Туристи имаше како од источниот дел, така и од целата држава. Но не и состанаа и поплаките од туристите кои заради одредени недостатоци не можеа во целост да му се посветат на уживањето. Жичарите на скијачките патеки не функционираа. Температурите беа навистина ниски, но снежната покривка не беше доволно голема. Можност за вештачки снег има, ама истиот не се најде по патеките, со што и уживањето и скијањето беше сведено во рамките на тоа колку природата нуди. Покрај објавата на градоначалникот на општина Кочани Илиев пред одредено време дека жичарите конечно ќе бидат пуштени во употреба, истото не се реализира. Одговор на револтираноста од граѓаните даде и тој. Жалам за таквата состојба. Навистина, тоа е непријатно. Меѓутоа, морам да ви кажам дека за да работат ски лифтовите потребно е снег. За жал, снег има многу малку или нема воопшто на стазите и потребно е вештачки снег. За жал, ситуацијата е таква што дел од опремата, односно ски лифтовите припаѓаат на општина Кочани, додека целокупната друга опрема, топовите и целокупната друга опрема припаѓа на општина Пробиштит. И ние имаме соработка со општина Пробиштит и секако дека интервенираме кога е можно тоа да ја стават опремата во функција и да прават снег. Значи опремата е нивна и со нивни луѓе се прави снег. Колку што сум информирана, сигурно е така, дека уште во саботата се направени напори и правени вештачки снег и вчера до 2 до 14:30 ски лифтот еден, каде што е можно да се направи снег, толку снег за да може да се одржи стазата, е има работено и на задоволство на сите граѓани имаше бесплатно скијање, што значи дека ски лифтот можеше да го користат. Локалната самоуправа на општина Кочани очајнички работи да се промени ликот на Пониква и конечно да биде туристичко место какво што заслужува. По 40 години за прв пат се реконструирани ски лифтовите, но природата не оди на нивна страна, па слабите врнежи од снег како и повисоките температури кои беа забележителни до пред неколку дена си го сторија своето. Овде се и ограничувањата од страна на владата за работното време на угостителите до 18 часот, што дополнително го попречува развојот на оваа зимска туристичка сезона. Единствено патниот правец Кочани Пониква беше целосно способен за сообраќај, информираат подружницата Македонија Пат, со што патувањето се одвиваше без прекини.